Добро вечер, почитувани. Во петок, резервиран термин за емисијата Импромто. Преку воведување на ХАСАП стандардите во производството и дистрибуцијата на храна, граѓаните сметаат дека ќе конзумираат здрава и безбедна храна. Но засега, само во поголемите маркети се внимава на спроведувањето на овој систем. Во големите маркети се запазени стандардите. Доколку не е така, надлежните треба да го контролираат тоа. ХАСАП системот се применува на поголем број производи од анимално потекло, на пекарските, овошјето, зеленчукот. Таму, поради тоа, потрошувачите преферираат со храната да се снабдуваат токму од големите маркети. ХАСАП системот подразбира и безбедно чување и дистрибуција на храната до потрошувачите, но и можност за пласман на странските пазари. За ХАСАП стандардите, што значи тоа, колку се применуваат кај нас, што со оние кои што не ги применуваат и се што е поврзано со оваа тема, во импромту почитување ќе разговараме со доктор Лидија Симоновска од Центарот за јавно здравје и одговорна за имплементирање на ХАСАП системот. Значи, сите детали околу ХАСАП стандардите и се она што се применува кај нас во Охрид и во Македонија, ќе разговараме токму со доктор Симоновска, но по кратката шпица. Останете со нас. Како што веќе најавив, доктор Лидија Симоновска, Центарот за јавно здравје, гостим во студиото на регионалната ОДВА телевизија, разговараме за ХАСАП стандардите, кои што треба да се применуваат не само во големите маркети, како што најавив во генералната најава, туку и во помалите. Да. Морам генерално да прашам на почетоку, дали и колку се применуваат ХАСАП стандардите во Охрид првенствено? Вак, големите маркети имаат изготвувано елаборати по ХАСАП стандардите, според ХАСАП системот ќе ги бара. Тоа е добра хигиенска пракса, добра производна пракса и добра трговска пракса. Е сега, и водат евиденција за се редовно. Според инспекцијата, инспекторот од агенција храна, како пише информација, аз имам од него. И малите маркети, малските маркети, мора да имаат изготвени тие елаборати. Тие елаборати нема да бидат како во големите маркети, каде што имаме комори за одржување на температура, комори за замрзнување, и за обичните фрижидери и обичните замрзивачи мора да се води евиденција. Оние кои што немаат овај термометри изложени за да може да се чита температурата, се купуваат тие термометри, во обично во струга ги купуваат, така, каде што електроматеријали се продаваат и тие се ефтини, 300 до 400 денари коштаат и ништо повеќе. Оние што примаат замрзната храна и веднаш ја замрзнуваат, при приемот на замрзната храна постојат убодни термометри кои што треба да ги купат и да ги поседуваат и не само да стојат во регал, него со тие термометри она што е замрзнато ќе го боцнат до средината и автоматски се чита која е температурата на замрзнатата храна во средишниот дел. Значи, треба да е минус 18 степени и понатаму минус 20, минус 25, ако е минус 35, 45, уште парно. Али минимумот е минус 18 степени на таа замрзната храна, што во маркетите се продава. Така. Може ли најпрво една кратка дефиниција да кажеме, еве генерално што е тоа ХАСАП стандарти? Од кога се применуваат во Македонија? Во Македонија се применуваат од 2008 година. Значи почна тогаш ХАСАП системот да се осознаваат луѓето за ХАСАП системот и почнаа да се изготвуваат тие елаборати во големите производствени фирми, млечни индустрии, производство на лешници, зрнести плодови, производство како Мајеми шо е кај нас на конзервиран зеленчук и така натаму. И потоа воведоа дека мора да имат ХАСАП елаборат изготвено и за трговските друштва кои што ја продаваат храната, за самопослугите, маркетите и за кафичите. Угостителските објекти, кафичите, затоа што таму водата спаѓа во храна, значи и соковите што се прават, вода секако содржат. Ледоматите, значи за ледоматите се изготвуваат исто елаборати за водење на хигиената. Значи мора да постои табела за водење на хигиената и за водење на температурата. Значи, али елаборат мора да се изготви. Тој елаборат нема да е 200 страни, како за една бурекджилница или пекара или угостителство. Тој елаборат негде 60 до 70 страни е, со табели,
со упаства и табели кои што мора тие табели да се водат. Затоа што мора да се знае како се фрла отпадот, на кое место се отстранува отпадот од објектот, од маркетот, затоа што само кутии, не се во прашање картонски кутии, на пример во една пекара, се знаете дека во прашање се вреките хартијани од брашното и многу мал дел од сено она што го употребуваат, пример обвивката од саламите, нели прават пици затворени вакви и такви, тоа е многу мал дел и тие веднаш во ПВЦ кеси, бар онаму каде што јас имам изготвувано хасап елаборати, тие се стварно перфектно опремени бурекџилници и пекари. Е сега имаме еден голем проблем со останати пекари, каде што лебот и пецивата ги носат во картонски кутии, во обични коли на задно седиште. То не сме никако да се случи. Треба ли точно лебот да биде секогаш запакуван во лебот, запакуван најлонска? Мора да биде на таа кеса што е хартиена или најлонска, каква сакат кеса нека имат, али мора да постои на кесата напишано било да е хартиен состав, кој тип на брашно е, што кој адитив е ставен во лебот, затоа што имаат луѓе што се алергични на некој од адитивите, да се разбериме. Потоа грамажата која е и името на фирмата. Јас и сол, колку им, по проценти има сол, колку проценти има вода, значи она испитување уствари што го вршиме ние во нашиот центар за јавно здравје, влагата на пецивото, влагата на лебот. Си има одредени нормативи до кои што е дозволено да има влажност, сува материја и така натаму. И на брашното, а бога ми, и на лебот и на пецивата. Али дистрибуцијата не е во ред. Не, луѓето се снабдуваат со здравствено небезбеден леп и пецива. Потоа, она што е како кало, што има останува, што се враќа, тука има посебни табели, значи, колку леп е направен денот, колку леп загорел, па се остранал од продажба, колку леп е вратен, е онај што се враќат, на несоодветни места се чуват, а луѓе го купуваат за јадење, не за домашните миленици или хранат прасиња или кучиња или не знам што. Него имат луѓе што тој леп го купуваат за да е наренат фамилијата. Тие леп, јас имам видено, такви вратени лебови и пецива се држат во туалет. Да. Добро, инспекцијата, значи, знаеме дека е на терен. Како се реагира во овој случај? Инспекцијата е на терен, али видите, овде во Охрид, за Охрид, од Агенција за храна, кој што ја контролира храната, што не е од животинско потекло. За од животинско потекло имаме уште 20 инспектори. Е само еден инспектор. Значи, не тоа е многу малце. Имат, морат, имат закон за, на одреден број жители колку инспектори треба да има. Дали во значи дека, ете, кажавме дека за да се отвори еден објект, дали угостителски или производствен без разлика, треба да имаат хасап елаборат. Тој мора да се изготви за да се отвори. Да. Дали ова значи дека сега елаборатите ги имаат само на хартија, во пракса, па секој работи онака како што ќе се снајде? Така, од почеток ги има само на хартија. Али кога почнаа за честените контроли од колегите од цела Македонија, сите почнаа да водат и да видат свесни дека треба... Тоа е 10 до 15 минути одземат време, през целиот ден. Пошто, кој ќе оди било некој во маркет, било во пекара, било во угостителски објект, од сабајле мора да ја мери температурата на фрижидерите, што ги имате замрзивачите, и таа температура ја бележи во табела. И пред да си одит, исто се бележи температурата, значи, пред да се затворит објектот. За чистењето исто мора да се води евиденција. За транспортните возила посебно, значи, никој не ја контролира температурата на која што температура им се носи она што го нарачале. Никој не ја контролира температурата. А штедат па возачите, им се трошило многу бензин ако го уклучиле системот за ладење. Климата ако ја уклучиле, не може така тоа. Значи, си имат нормативи на кои месо се, свежо месо може да се дистрибуират.
сумоместнати производи, сумоместни. Башка температура е до 8 степени, повеќе не смето до 8, и млечни производи, пример кашкава, сирење и така натаму, и млеко исто. Зеленчукот и овошјето не може да се вози на 50 степени температура и на 30. Се знае, од 10 до 16 степени и при чување во маркетите, температурата, кај што има зеленчук и овошје, мора да е од 10 до 16 степени. Иначе, ќе си го фрлете едноставно. Така. Свеста на населението е веќе на повисоко ниво. Јас во генералната најава кажав дека генерално се купува и од поголемите маркети, поготово овој тип на храна, кој што знаеме дека е лесно расиплива. Што е со малите, веќе кажавме дека инспекциите веќе треба да бидат на терен, да се контролираат и да си ги превземат своите законски надлежности и мерки кои што ги имаат. Заказните во некоја следна прилика, кога ќе имаме представник од инспекторатот. Да. Дали има и колку има изречени казни, дали таа казна на вистина е опомена за војднина да не се применуваат? Јас пак имам информација, јас кој бе во инспекција, пошто јас работам во инспекција 12 години. Тогаш казните беа многу ниски, ние имавме право еднаш решение да издаеме втор пат за истата работа, трет пат да ги казниме. Ние ти ги казвевме, тие завршваја со опомена од 20 денари. Ние, значи, хартијата што ја трошевме и маката трудо што го вложевме да го пишуваме, поиќе кошташе неголи опомената од 20 денари. Судската опомена од 20 денари. Е, сега казните не се така смешни. Да, 20 денари, буквално мастика не можеш да купиш за жвакање, а сега се од 5000 евра па нагоре казните. Што и треба да бидат кога станува збор? Ама треба да бидат затоа што станува збор за здравјето на луѓето, затоа што најчесто храна што ева брза храна ја јадат децата, тие плачат по таква храна, ние не плачиме, да се разбериме. И замислите да изгубите дете од отруење на храна, мислам. Во денешно време. Во денешно време, мислам, тоа е стварно буквално срамота. Да. Е сега, лето имаме една ситуација со која што се соочуваме, се продаваат по плажите храна, од кровни, од пуканки, од палачинки и што уште не. Значи, во обични хартиени, пластични посетки се продаваат по плажите. Точно. И се купуваат се продаваат ченки, ги носат во кошница или покриена со некоја крпа. Господ знае кога е испрана таа крпа, кога не е испрана. Так. Значи, јас им апелирам до граѓаните да не купуваат по плажите никако палачинки, со еврокрем посебно не, ченки исто да не купуваат, затоа што нова горештина ченката буквално ќе се скисли и едноставно ќе добијат проливи и после ќе седнат негде каде јадат и ќе испади дека во ресторанот се затруле. Е сега, сите што конзумираат храна, и било по ресторани, било по сендвичари, треба да знаат на што, дали се алергични на некој тип на храна. А зашо ви го кажувам ова? Не го кажувам за џабе. Затоа што алергии, храната која што предизвикува алергии, оние што се алергични на храна, симптоматологијата е иста и како при труење со храна. Значи, имаат болки во стомак, ова е за гастроинтестиналниот тракт, зборувам од устата до цревата. Имаат иста симптоматологија како при труење. Болки во стомак, црева, проливи, повраќање. И сега, многу се случени такви работи и многу објекти се затворени со мислење дека труење настанало на храна. Чекайте, прво нека се запрашат малце дали некој е алергичен на нешто. Онаму кај што ги изготвувам јас менијата и хасап елаборатите, им изготвувам и значи, дадење алергенов со слика, од десната страна напишан и на македонски и на англиски, и симптоматологија која е очи, не дај Боже анафилакса да растанит. А на растанит анафилакса, то никој не спасвит, да се разбериме. Тоа е системска симптоматологија, анафилаксата, гушење и смрт има. Добро, но во, кога станува збор за алергени и таков тип на алергиска реакција, значи еден случај би имале во одреден објект, а кога станува збор за труење, веќе тоа сигурно тога се, много тога повеќе. Сите оние што јаделе, истата храна, на пример, обично групи кога идат, тоа што е иста храна јадат.
никој не нарачи нешто специјално и посебно. Него сите за сите се готви подеднакво. Да. И ако сите бидат затруени, тоа ќе веќе труење да се разбериме. Да. Се заштитија на некој начин рестораните со тие менија нови, новината, нели да, кој што беше со да, алергените. Да. Тоа мислам дека веќе сите го воведоа и е добро и чекливо истакнато. Тие што се во форма и на слика и текст, истакнати се на видни места во ресторанските делови на објектите, онаму каде што јас ги изготвувам. За други не знам. Да. Значи, еве, или онаму кај што има шведска маса, тоа мора да е истакнато. Така. И симптоматологијата обавезно им реков да ја истакнат и луѓето да си прочитаат кои може да им бидат симптоми. Така. Во Охрид имаат ли сите поголеми угостителски објекти изготвени хасап вакви елаборати, ги применуваат? Да, да, да. Ги применуваат, имаат и ги применуваат. Значи, и хотел Грани. Значи, посебна селекција и чување на храната. Да, да, да. И... Кај нив е, вервите, стварно нешто перфектно. И тие шведски маси со топлите јадења, ладните јадења, топол стол, ладен стол, таму е стварно по сите стандарди так. Во тие големи угостителски објекти. Таму е да ти е милина, буквално да не знаеш и да гледаш и да шо да земаш. Так. Таму стварно и се она што останува после, ништо не се замрзнува повторно, се тоа се фрла. Онака како што, како треба, што треба да, да биде. Да. Што е со фрижидерите за сладолед? Ги имаме на многу места. Фрижидерите за сладолед, јас мислам дека низ градот не треба да се распространети по чаршијата или на по плажите, ги има исто на некои плажи, затоа што прво се изложени на сонце. Горното стакло не е заштитено од сонцето. Колку и да лади тој фрижидер, горните сладоледи, тие веќе не се заедење. Никако. Тие се полустопени, полунестопени, како да ви кажам. Ни замрзнати, ни одмрзнати. Тие не се за човекова употреба. Порано, од, значи, сега ќе кажам и ќе апелирам и до Агенцијата за храна и ветеринарство, онај што е задолжен за храната, порано, јас кој работам во инспекција, не сакам да се мешам, јас и умој многу да делам, ама ние обавезно земавме конфекционирана роба за испитување. Што ако е конфекционирана? Од кај знам јас како е таа транспортирана? Колку пати е замрзната и колку пати е одмрзната? Истото важи и за сладоледот. Значи, сладоледите што ќе останат од оваа година се продаваат другата година рано на пролет, кој ќе пукнат пролетта. И кој го јаде тоа сладолед? Децата го јадат? Не го јадат возрастните? Они сакаат да пробаат. Ето така. Так. И сладоледот е млечен производ, значи обавезно има млеко, содржи млеко, содржи разни конзерванси, за да не се расипи брзо. Го јадат децата и многу лесно може да доведе до труење од сладоледот, добија труење од храна. Ама, затоа што родителите, и тука не ги кривам јас родителите, ги кривам дуќанџиите, затоа што сакат да заработат, да не го фрли сладоледот што им останал, и им го продаве на децата. Не може тоа така. Так. Обично кога ќе се спомне труење со храна, прво некако на удар се подсетуваме на сладкари, не знам зошто, да. Дали затоа што имавме најмногу такви случаи во наназад па, во годините. Најчесто... Годинава во одморалиштето во Дојран имавме пример, најсвеж пример кога дечиња многу беа затровани со храна. Па како не ќе биде затровани кога прво во Охрид ситуацијава со сладкарите е одлична, можам да речам, затоа што никој не сакат објектот да му се затвори и да не работат посебно преку лето. Па и цела година. Или скроз клучо да го удрит, па да се бави со нешто друго. Во Охрид, јас кај што сум била, по сите параметри и хасап стандарди се чуваат и сладките, и сладоледот. Значи, сладоледот се приготвува секој ден тазе. И тазе се служи. Знаат тие колку можат да потрошат во денот. Она малце што останат, или тие ќе си го изедат, или ќе го дадат на пријатели да се доизедат. Ме разбирате? Так. Секој ден се прави нов сладолед. Не може сладолед да стои од ден на зутре нови горештини. Е сега, се морам да го спомнам, рибниот ресторан, таму се приготвува исто сладолед. Таму апаратурата што е за приготвување на сладолед,
то е нешто феноменално. Ево ви кажувам да знаете. Значи по најнови стандарди, кои што треба да се применува. Тоа е нешто супер. Значи на тој начин никој во Слаткариве не примрема сладолет. Никој. Значи таму имаме шокер, таму имаме башка кај што се меша сладоледот со млекото. Па оди во шокер на минус 39-38 степени, колку беше, па се стои 3 дена. 3 дена стои така, после се вади и после се слуши. И разладните витрини, кај што е изложен тој сладолет, пред тој објект, стално е минус 17 степени. Што треба и кај сите што продаваат све сладолет во кугла, во корнет што се става, во разладните витрини, минус 17 степени мора да има температура. Така. Еве, зборувавме за сладкото задоволство за сладоледот. За среќа во Охрид мора да кажеме дека, мора да признаеме дека се применуваат ХАСАП се стандардите и дека Охрид е сепак од оние градови за пример, да, може да се каже, да, во споредба со другите низ Македонија. Сум била во други места, точно. Так. И во Охрид стварно се применува и има голема разлика. Меѓу тие градови, со сигурност, со сигурност слободно Витварда, и туристите и опријени да се купуваат. Единствен проблем, според мене, е на оние особи кои што дома приготвуваат сладкарски производи, било да се во форма на торти, било колачи, и ги дистрибуираат, верувајте, во најобична кола на задното седиште. На ова температура, па мене не ми е јасно, барем тие што припремаат сладки знаат дека тоа е брзо расиплива роба на висока температура и то морат да се дистрибуират како што е редот во транспортно возело со клима уред на одредена температура до она место каде што треба да се продава. Би кажала избор два за јајцата, јајцата и на пазар и во самопослугите. Не се уредно поставени и изложени, затоа што тие треба се чуваат во разладни уреди, во фрижидер за одржување на температура до плюс 4 степени. Так. Ја почнавме темата и со пазарите, но затоа нешто подоцна, ние мора да направиме еден пресек со реклами, потоа се враќаме на она храна која што се продава на пазарите, значи и пазарите, и охридскиот пазар, и во маркетите, онаму каде што имаме пазари, мора да се применуваат ХАСАП стандардите. Значи, ова импромту почитувани, зборуваме за ХАСАП стандардите и колку тие се применуваат во Охрид и во Македонија. Останете со нас, се враќаме за брзо. Да, ова е импромто почитување, оние што не следат од почетокот, сигурно слушна дека зборуваме за ХАСАП стандардите, за имплементацијата на ХАСАП системот во Охрид и во Македонија, колку гостителите, колку производителите на храна ги почитуваат овие ХАСАП стандарди. Започнавме со големите маркети, онаму каде што навистина се применуваат, потоа на помалите, кои што ете полекано сигурно и тие навлегуваат и ги применуваат овие стандарди, некако стигнавме до пазарите. Место кое што е најспецифично, може да се каже, може би за инспекторите најмногу работа, а и за вас, и да се изнајдат начини за на кој начин да се применат овие ХАСАП стандарди. Ја сверувам дека интерес има. Има интерес. Но дали има можности во целост да се применат? Има можности, само треба да се има желба. Значи, од таткото на градот и сите што се околу него. Так. Пример, се продаваат ѓомлезина на тезга. Така. На ова горештина ѓомлезето се прави, масло се употребува за ѓомлезето. Јајца никој не редит, ама масло редит. Маслото се вжегнува. И маслото предизвикува таква симптоматологија во цревниот систем, то вжегнато масло, што нема да се свести човек неколку дена. И ќе заврши во болница со инфузи. И не ќе знае што има. А не знае што. Ќе рече тоа ѓомлезе не е можно. Е можно е. Значи, јајцата исто. Потезгите, нова температура. Па ќе купиш табла, па дома пилина, кога ќе ја скажиш, па ќе почне пилина да излегве. И толку расипани јајца внатре се црни, то толку не е посмрди, че на човек не ќе му текне јајца во живота да купи поиќе. Значи, во самиот пазар нели има објект што го направија за продажба на сирење, изварок, за млечни производи. Али, и тука треба да има аеркондишн, значи, да има одредена температура. Не може на ова температура, ако се внатре во објект, внатре е жешко, на ова температура не може да се продават ниту изварок, ниту сирење.
цел ден пазардживите. Но јас пре би рекла дека имаме проблем со оние поединци кои што бараат кјоше без да пријават, а не со оние кои што регуларно си се пријавени во градскиот пазар. Точно. Ама сакам да кажам за условија кои се потребни за тие млечни производи да се продаваат. А оние што ќе клекнет до некој што продаваат питерки... Додека дојде инспекторот да продале сите тука, веќе го снемат. И тоа е под наслов домашни се, селски се и... Нема, не, ни домашни, ни селски. Значи, за јајцата мора да имат разладни уреди. Па нека продават колку сакат. Не е проблем тоа. Значи, самите табли со јајца ќе ги ставят во... не му велиме во кошници или во корпи да ги редат. Како што се на табли наредени, таблите во разладен уред да се стават. Кој колку табли ќе сакат, ќе ги извадат таблите, ќе му ги врзат, ќе ги продаат таблите. Так. Тоа е најмал проблем. Интерес на вистина има, не само од градот и од јавните предпријатија. Значи, може исто засебен простор за тие што продават јајца, затворен простор да се направи. Овие што продават ѓомлезе, изварок, надвор од објективе, рачунајте дека тие се преполни со прашина, со разни микроорганизми, затоа што малце едно ветерче, не дали да дунит ветер, доста е раздвиженоста на луѓето во пазарот. Значи, се креват прашина од асфалтот и цементот што е во пазарот. Јас не знам кој тоа би го купил и би му го дал на своите деца дома да го јадат. И апелирам до граѓаните, од такви места на отворено да не купуваат млечни производи како изварок, сирење, ниту па ѓомлезина. Кој сака ѓомлезе, нека си се договори со жената, кој ќе си го земи културно од кенезе дома. Така има начини. Има начин на кој начин да се обезбеди со ѓомлезе и со сирење и со се друго. Има Појане Сандански. Пред кружниот ток, пред болницата. Од десна страна поставени се две или три тезги. Па таа улица е толку прометна, толку издувни гасови имаме од автомобили, затоа што тука имаме сообраќање на многу возила. Тука имаме тешки метали многу во тие производи што се изложени за продажба. Значи, не би им препорачала на луѓето од тука да купуваат. Пазарот колку толку е заграден и не е директно на туристичка. Макар што е во близина, ама пак заштитени се тезгите на некој начин од директно од директни издувни гасови од возилата. За лесно расциплива роба, пак градинарските производи и градинарските производи. Знаете што? Имавме состанок на нашето здружение на специјалисти по хигиена. Баш за здрава храна и за таа ешерихија коли разговаравме, тоа е бактерија што е од фекално потекло, ама може да биде смртоносна наше труење со ешерихија коли. И во ресторан во Мексико, во реномиран ресторан, сите се затруле, не знаето што храната била во ред, значи све се направиле испитувања и на крај откриле дека од Макдоносот, од Македанот, се затруле и имало многу смртни случаи. Значи, не знам колку екзитирале. Од Македонот, затоа што тој бил преполн со ешерихија коли. Значи, зборот ми е ова. Било што да се купи до напазар, да се мие под јак млас од вода, не да се остава во пластичен сад со вода. Тогаш уште е полошо правиме. Било овоше да купиме, било ова. Тогаш па баш се впива во било во овошето, било во листот, во самиот производ што си го купил. Низ текуча вода, да се мие под јак млас од вода. Да. Убави совети, кажавме за во моментов како треба да реагираат граѓаните, веќе кажавме, значи со добро миење под млас вода. Охрид конечно ќе го реши овој проблем и тоа за многу скоро време со современиот пазар кој што ќе се гради, затоа што најавите се дека навистина ќе добиеме еден од најсовремените пазари тука кај нас, со повеќе спратови, каде што на секој спрат одделно ќе се биде поделено каде што ќе се продава. Тоа веќе решава многу проблеми. Така. Значи, до тогаш треба граѓаните внимателно и сами да обираат. Сепак со ве страна на го кажувам за граѓаните да знаат што купуваат и што да не купуваат. Така, така. Јас мислам дека сите се и свесни и све. И да не гледа дека цената била нова пониска, она па пубо купи пол кило,
во таа повисока цена, али како ако е сложено кај што, на место кај што треба. Да. Посебно да се внимава на најлесно расипливите производи во моментов и нови високи температури. Сладкарските производи, јајцата, млечните производи, што се изложени на оваа температура надворешна, то никако да не го купуваат. Така. Значи. И верувам дека и совеста на оние кои што работат со храна ќе биде на високо. До пекарите апелирам и ги замолувам, значи, да си набават пластична амбалажа. Во таа пластична амбалажа се дистрибуира и леп и пециво, по сите правила, и според Кодекс Алиментариус, зашо ХАСАП стандардите, според Кодекс Алиментариус се правени. И тие гајби пластични, ево не велам два пати неделно, бар еднаш неделно да ги мијат и на крај да ги врват, да ги премачкуваат со дезинфекционно средство. Дезинфекционно средство, најчесто дезинтал, има од 5 литри боца, во аптеките може да се набави, ќе си видат упаство, во колку вода, колку треба да стават од дезинталот, не повеќе, затоа што ќе направат хемиско труење, да се разбериме. Значи, се како што е дадено според упаство. Дезинфекција мора да постои и на работни површини, и на амбалажа, и на све, не само преку лето. Значи, тоа е постојана задача и зима лето, без разлика на годишно време. А сега летово посебно, во картонски кутии повеќе леп да не се носи, значи. И самите газди од маркетите, не, да не ги примаат или сладкарските производи што се носат во најобично комбе или кола, да не ги примаат, да не од пекарите лево да не им го примаат, што му го носат во најобични коли, во картонски кутии. Па, кој век сме да му се сневиди? Значи, од оно што досега го разбрав и слушнав, транспортот е најголем проблем. Најголем проблем е транспортот, да. Не самото производство и продажбата, колку што е транспортот. Во моментов, овдека е транспортот најголем проблем. Во моментов, во Огрид. А оние производи кои што ги добиваме, од Скопје веќе земеме, од Битола добиваме производи, тие веќе доаѓаат. Со транспортни возила, со хладњачи, со температура на која што треба да се превезува, да, и се надевам дека тие маркети си водат евиденција, затоа што мора да постои листа на која што тие ќе ја прочитаат температурата. Тој што ја прима робата, тој е задолжен да ја прочита температурата на возилото, затоа што ако таа температура не е соодветна, тој негово право е веднаш да ги врати тие производи на производителот. Па после производителот нек си се расправа со тој што ја транспортира робата. Дали возилото ќе е од производителот или договор ќе има со некоја фирма, то ќе биде негов проблем. Так. Значи не смее да ја прима таа роба што не се транспортира на соодветна температура. Не смее да ја прима таа роба. Затоа што веќе ако е примет, крив ќе е после газдата на тој маркет или на тој угостителски објект. Ето така. Тоа што ќе ја продаде, тој ќе да превземиш одговорност. Е, па тој ќе ја крив после, ни крив ни борчлија и ќе биде крив. Така. Уште еднаш еден смирувачки тон во емисијата, значи во Охрид сепак се почитува. Се почитува, да. Можам да кажам дека 80% во Охрид се почитуваат овие правила. И се води евиденција. Стварно се води евиденција во сите објекти каде што се изготвени с ХАСАП стандардите и каде што им, нормално и табелите им се дадени за да ги водат тие табели. Така, значи, барем точни според правила... оно што инспекцијата го кажува. Така. И пијалоците имали стандарди за пијалоците, да, кои што се продаваат? Да, не да, само да, за пијалоците има. Е, производителите на пијалоци, вина, и сега овие други алкохолни пијалоци знаат кои алергени треба да бидат означени на декларацијата на виното или било кој друг алкохолен пијалок или пивото или коњак или било што, тие си ги знаат стандардите пошто правилникот и за вината важи и за другите пијалоци. Добро е, пак ќе кажам, еден смирувачки тон во Охрид навистина се почитуваат. Нашата цел беше чисто да потенцираме уште еднаш за ХАСАП стандардите. И во овој случај малку и свеста кај населението да се крени. Значи, не само оно што е продава храната, треба да внимаваат. За да, се крени малце свеста на населението, сега јас ќе кажам
и ќе го замолам инспектор, ќе ги замолам инспекторите од агенција за храна. Ние сме овластени во 2013 година под број 0755/1 за одржување на курсеви за хигиена на храна и заштита на животна средина. Значи нашава установа така доби решение со кои што ние можеме да ги обавуваме тие курсеви. Тие курсеви единствено се ослободени угостителските работници, затоа што тие имале предмет хигиена, дури учеле. Океј, вервам дека имале, вервам дека и дека за бактериите ги учеле и сите други микроорганизми кои што можат да доведат до несакани ефекти врз храната, а со тоа и врз здравјето на луѓето. Кај нас се одржува курсот и ќе ги замолам инспекторите, пошто тие се надлежни за да ги задолжат луѓето. Ние не можеме да дојме за река да ги фатиме, ајде ваму, дојди курс, мораш да имаш. Оние што имаат завршено исто средно ветеринарско училиште, завршено ветерина, значи технологија на храна, исто така се ослободени од тоа полагање. Ама другите сите треба да полагаат, да го полагаат. Затоа добиваат сертификат, се викаше порано, а сега се викат потврда, поново. Таа потврда ја издаваме ние, се подпишуваат председателот на испитната комисија и нашиот директор. Стават подпис, печат и тоа важи до животно. Затоа што се става името и презимето од онај што полагал, прво што ги слушал предавањата, што полагал, верувајте, многу се корисни тие предавања. До граѓаните се обраќам, стварно се корисни тие предавања. Кој што бил на предавање, сите велат дека се стварно корисни и многу им помогнале, затоа што ќе знаат како, само што ќе влезат во објект од нивни, од било кој, она да е, било да е угостителски, било да е самопослуга, било да е производство, тие веќе ќе знаат прво што да погледнат, што да направат и како да ги сочуваат работите. За транспортот да не зборувам. Значи, и за тоа се има предавања за транспортните возила посебно. За личната хигиена, исто. Посебно. Ногти. Кој ќе се опрашање? Ногтите. Хигиена како се одржува на рацете. Не е само земи го сапонот и исплакни се. Него како се мијат рацете. Како хирурзите што ги мијат. Затоа што најмногу микроорганизмите се во овај дел меѓу прстите. Прстени се забранети на оние кои што ракуваат со сувоместнати производи, во самопослуги, при трговија на сувоместнати производи, продажба, при производство, да не прамува бе то, не доаѓа во предвид прстен, и стално да има ракавица за еднократна употреба на рацете. Значи, курсот што се обавува кај нас, можат и сами да се пријават, оние што ги немаат, тие потврди за обавен курс, затоа што нивниот матичен број стои тука и тој им важи доживотно. И во било која земја додет, само ќе треба да го преведе на јазикот кој што се зборува во таа земја. Значи секаде важи, секаде важи. Потврда која што таа потврда, порано ви кажам сертификат, се викаше, така. Сега е поново потврда. Утре можда пак ќе се вика сертификат, не знам. Документот е сепак тој. Тој е документ кој важи до животно. Тоа најбитно знаење, тоа е тоа што ќе се стекне. Ето така, зашто предавањата се стварно перфектни. Сиве ние вложиме голем труд со презентации, сликовито и со текст и со слики и им објасниме она што е битно да им влезе едноставно во глата и книги им даваме, книги што тие книги остануваат за нив. Така. И ги повикувам да дојдат да се обучат буквално сите оние кои што работат со храна и прехрамбени производи. Со оваа емисија јас верувам дека колку толку и свеста кај населението ја кренавме, значи барем ќе внимаваат кој од каде купува, тоа ни беше и целта. Да. Уште еднаш ќе кажеме Охрид еден од градовите кои што навистина е за почит, значи во секој случај било каде не само во центарот, него и во сите маркети, продавници се применуваат во... не само ради законските. И на периферијата и во околните села да се разбериме, сега имаме маркети. Сегде имат, дали ќе се големи маркети или мали, тие се маркети, сега по-модерно се викат маркети. Добро, не са маркетите, само маркетите, ги викавме... обекти, само послугите и се останат.
Значи, внимавайте од каде купувате, сепак последниот збор го имате вие, токму вие почитувани, така да секој купување на храна, поготово на лесно расипливата, треба добро да се внимава и веќе добро знаете, значи, што поладно, по-добро да се земе. Не само купувањето од продавниците, туку и дома кога ќе се стави, веќе не треба да се остави неотворено. Мене ми останува да ви се заблагодарам, што бевте гостинка денеска во Импромту. Уште еднаш ќе кажам, барем свеста кај населението ја кренавме, во иднина верувам дека повеќе ќе се внимава. Да. Колку толку, ако ние друго, барем ќе размислуваат на Точно. Оваа тема. Точно, јас така мислам. Али, сепак ќе кажам дека во Македонија живеат свесни луѓе. Така. И интелигентни луѓе живеат во Македонија, да се разбериме. И не верувам дека некој сака нешто лошо да им се деси во нивната фамилија. Токму, Посебно не од расипана храна. Ви благодарам на вистина. Исто и јас ви благодарам. Се надевам дека како и досега, така и во иднина нема да имаме ниту еден случај за кој што ќе зборуваме негативен зборувам, него само ќе кажуваме за убави работи и дека што повеќе ќе имаме дали маркети и се повеќе храна убава, здрава и квалитетна. Благодарам на вистина, почитувани, ова беше емисијата Импромту, вечерва посветена на ХАСАП стандардите. Ви благодарам на вистина што не следевте и верувам дека сето ова што го чувте барем ќе ве натера да размислувате во иднина. Ви благодарам и останете, ве поканувам понатака да останете на регионалната одва телевизија. Имајте пријатна вечер.